Нема легализација за доградбите на зградите. Според предлог Законот за легализација на дивоградбите, доградените спратови и проширените тераси нема да може да се легализираат. Оние објекти пак кои се во заштитени подрачја, национални паркови, покрај реки или езера, покрај мислење од општината, за легализација ќе треба да бараат согласност и од институциите. За да може да се легализира бесправниот објект, тој треба да е компатибилен со намената на планската документација, а доколку постои неусогласеност со планската документација или пак објектот се наоѓа надвор од планскиот опфат, Советот на Единицата на Локална Самоуправа треба да одлучи дали објектот ќе може да се вклопи во планската документација. Сугаревски ги разјасни дилемите околу Охрид и Струга. Тие не се целосно изземени од законот. Во тој регион нема да може да се легализираат единствено бесправно изградените објекти во подрачја кои се под заштита на УНЕСКО. Во рамките на Охридскиот регион ќе може да се легализираат само оние објекти кои што представуваат функционална целина до 1. октомври 2019 година и кои според студиите за оцена на влијание врз животната средина и студиите за оцена на влијание врз културното наследство не ги загрозуваат универзалните вредности согласно УНЕСКО. Со предлог законското решение, власта со повисоки цени ќе се бори да го реши градењето на диво. Граѓаните ќе плаќаат комуналии плюс 50% казна од комуналиите, додека за бесправните електронски комуникациски мрежи надоместокот ќе изнесува 10 евра по метар квадратен од изградена површина. Шанса да легализираат имаат и сите кои досега биле одбиени или им недостигал некој документ, но за нив ќе важат новите правила. Постапките кои се во тек ќе се легализираат по евро за квадрат.